Морам да кажам дека денеска и комисијата и собранието постапуваат во една многу контрадикторна ситуација. Имено, пред нас е поставена задача за ние да одлучуваме на имунитет на пратеник кој истовремено е осудено лице кое е во бегство и како такво е недостапно за органите на прогонот. Поради тоа, лично како пратеник, не како претседател на комисијата, како пратеник, но и како човек, морам да изразам разочарување што нашиот систем не успеа да го обезбеди присуството на осуденото лице Никола Груевски за издржување на неговата казна затвор. И како таков, и врз основа на тоа, сакам да го потенцирам барањето кое што јас лично го имам, но и кое што цела јавност го има. Дека мора да се доврши и темелно да се спроведе истрагата за утврдување на одговорноста за тоа точно кој дел од системот потфрлил при обезбедувањето на присуството на Никола Груевски за издржување на неговата казна затвор. Но исто така, морам да посочам дека ово искуство мора да ни послужи како лекција за да ги идентификуваме и многу брзо да ги коригираме системските недостатоци кои што доведоа до оваа ситуација и кои што доведуваат до оваа контрадикторност, ние вака да имаме должност денеска да постапуваме. Ние ќе расправаме и ќе одлучуваме по овие точки, бидејќи тоа е должност на пратениците и тоа е должност на собранието. Но истовремено работата е уште поконтрадикторна, што човекот во позиција на недостапност на органите на прогонот, односно во бегство, сѐ уште го има мандатот на пратеникот и оваа расправа не се однесува за неговиот мандат, туку само за неговиот имунитет, односно дали ќе може по негово евентуално обезбедување присуство веднаш да биде спроведена мерката притвор која евентуално би била изречена од страна на судот.